почитуван шеф на мисијата на ОПСЕ во Скопје амбасадоре Клемен Скоја, почитувана советничке за родови и прашања во ОПСЕ Амарсана Дарисурен, почитувани пратеници, почитувани директори на институции и државни овде присутни, почитувани амбасадори, ваши екселенции кои што сте овде, почитувана министерка за труд и социјална политика Мила Царовска, почитувани представници на владините организации, на ХЕРА, на УНЦХР, почитувани представници на правосудниот систем на Република Северна Македонија, почитувани гости, почитувани медиуми, почитувани граѓанки и граѓани. Денеска имаме честа заедно со шефот на мисијата на ОПСЕ во Република Северна Македонија Клемен Скоја да го отвориме овој важен настан за едниот развој на нашето општество еднакво за сите, на кој заеднички ќе дебатираме за резултатите од извештајот на ОПСЕ за благосостојбата и безбедноста на жените во нашата земја. Според мое лично убедување, жените се докажаа како храбри лидери на денешнината и на времето што доаѓа. Моето лично искуство од одличната долгогодишна соработка со многу жени, мои блиски соработнички ми го потврдува токму овој став. Едноставно, на сите ни е познато, кога жените ги имаат аргументите, имаат и силна волја и упорност да го остварат тоа за што се залагаат, и овде се одличен пример за сите нас. Тој став треба сите да го подржуваме, да го поттикнуваме, почитуваме и издигнуваме. Во целиот спектар на улоги што секоја жена ги обавува во приватниот живот, од мајка, сопруга, сестра, керка, до професионалните остварувања во различни професии, судијка, професорка, лекарка, бизнисменка, IT експертка, текстилна работничка, инженерка, пратеничка, министерка и така натаму, жените покажуваат невидена умешност и креативност кои им помагаат тие умешности да бидат тие успешни буквално на сите полиња. Оттаму, тој женски потенцијал е исклучително корисен и потребен за да го изградиме нашето еднакво општество како сигурно место за личен и професионален развој на многу жени и девојки. Настаните од овој тип имаат благородна цел да ја подигнат свесноста за овие прашања и да поттикнат акција. Во таа заедничка акција, важно е сите да соработуваме и да бидеме вклучени. Државата и институциите, меѓународните институции, невладиниот сектор, граѓаните и сите други засегнати страни. Разгледувајќи го извештајот на ОПСЕ, еден податок ме загрижи. Само 2% од испитаните жени кои имаат доживеано насилство од нивните партнери во полицијата го пријавиле како сериозен инцидент. Ова мора итно да го менуваме. Жените во нашата земја треба и мора да се почувствуваат еднакви, сигурни, почитувани, вклучени и целосно интегрирани во општеството со нула толеранција за било каков облик на насилство. Наша заедничка обврска е тоа да го возможиме. Да нема дилеми, жените се наша сила за напред и наши еднакви партнери. Почитувани, насилството врз жените е неприфатливо и представува кршење на основните човекови права. Ние како влада ветивме дека граѓаните на Република Северна Македонија, пред граѓаните на Република Северна Македонија, дека ќе работиме на унапредување на човековите права и затоа сме посветени на системско унапредување на родовата еднаквост и елиминирање на сите форми на насилство врз жените. Работиме на јасни и недвосмислени законски решенија со кои што се спречува насилството и се штитат жените жртви на насилството. Владата ја ратификуваше Конвенцијата на Советот на Европа за спречување и борба против насилството врз жените и домашното насилство, така наречената Истанбулска конвенција. А во октомври лани го освоивме акциониот план за спроведување на конвенцијата за периодот од 2018 до 2020 година. Исто така, се унапредуваат потребните услуги за подршка и заштита на жените жртви на насилство. За прв пат е отворен центар за жртви на сексуално насилство во кој жртвите ќе добијат психосоцијална подршка и помош за нивна ресоцијализација и реинтеграција, како и трите центри за упатување на жртвите на сексуално насилство лоцирани во здравствените установи во Скопје, Куманово и Тетово. Насилството врз жените не е само женско прашање, туку прашање кое се однесува на секој еден од нас. Токму затоа, заеднички сите мора да работиме и да ставиме крај на истото.
Ве охрабрувам и ве поканувам сите заедно, институциите, граѓанските организации, меѓународните организации, активистки и активисти, да кажеме и покажеме дека на вистина нема толеранција за насилството врз жените и девојките во нашето заедничко општество. Застапниците за правата на жените и активистките, кои секојдневно преземаат акции да се стави крај врз насилството врз жените и девојките, стануваат очигледно се погласни и тоа навистина ме радува. Од името на владата, ви благодариме за вашата неуморна посветеност заедно да градиме општество, втемелено на принципите на родова еднаквост, правичност и правна држава, во која што секој ќе се чувствува безбедно и спокојно. Ве уверувам дека ние како влада цврсто застануваме за заложбите за нула толеранција спрема секоја форма на насилство врз жените и девојките. Дозволете ми на самиот крај да се заблагодарам за безрезервната подршка на ОПСЕ, што ни ја дава целиот овој период за напорите заедно да изградиме едно општество со еднакви можности за сите. Благодарам.